Во финална фаза сме за подпишување на анекс на договор за завршување на таа делница во рок од 18 месеци. 16 до 18 месеци таа делница треба комплетно да биде завршена. Инаку само да информирам, таа делница требаше да биде завршена во септември месец 2016 година. Надминати се тие проблеми во делот на експроприација, дел има прогрес на активности, недоволен се разбира, меѓутоа со подпишувањето на овој анекс, мислам дека и согласно роковите кои што ќе бидат зададени со изведувачот, овој проблем ќе биде целосно решен.